Честа за мене денеска да ги примам двајцата наши сограѓани, и тоа младиот Андреј Петревски и неговиот селектор Маријан Петревски, кој што не претставува и нас како општина и како држава на меѓународните спортски игри во Минск, кои што се одржаа оваа година под покровителство на Европскиот олимписки комитет. Нашата држава беше претставена со 10 спортисти, но секако за наше задоволство имавме и наш претставник од нашиот град во делот на велосипедизмот, кој што реализираше многу сериозни резултати, кои што на истиот му оставаат простор да се пласира и дополнително во следниот период на вакви меѓународни натпревари. Велосипедизмот како спорт, благодарејќи на ентузијазмот и на самите спортисти и на луѓето кои што го менаџираат во клубот Вело М Куманово, а и во останатите клубови, е во значителен напредок, бидејќи достигнавме едно ниво да кумановските велосипедисти ја претставуваат нашата држава на најпрестижните спортски настани во светот. Како ти го доживеа ова натпреварување? Кои се твоите импресии? Значи, моите импресии беа огромни. Ние бевме претставени на отварањето во стадионот Минск пред целиот народ во Белорусија, како Република Северна Македонија. И имав шанса да се натпреварувам со најјаките возачи во спортот, кои имаат победи на Тур де Франс, на Олимпијади. И тоа е едно големо искуство за мене и огромен резултат што успеав да завршам на 106-то место, да ја завршам трката. И шансите за учествување на Олимпијади се на наша страна. Браво. Петровски, твоите импресии од Минск? Импресии, ние сме задоволни од самата организација на Белорусија, од претседателот на Белорусија и од гостите што беа присутни, големите дипломатски имиња од светот, од Европа, мислам, бидејќи ова се европски игри во спортот. Значи, бевме таму примени на многу високо ниво, на отварањето бевме сите многу задоволни на како високо ниво тоа беше представено. Особено сме радосни бидејќи Андреј Петровски од досегашните спортисти таму што настапи од Македонија оствари најдобар резултат. Очекуваме денеска да настапи нашиот каратист и се надевам дека можеби ќе успее да освои медал. Иначе каратистот и Андреј ќе бидат најдобрите македонски велосипедисти што ја представија Македонија на овие европски спортски игри втори по ред. Што овој резултат значи за Вело М понатаму? Продолжувате со серија одлични резултати? Да, ние ги бркаме резултатите за да може да настапиме 2020 година на Олимписките игри во Токио и се надеваме дека со Андреј Петровски ќе бидеме присутни на отварањето на Олимпијадата во Токио. Благодарам.